Зошто советниците од опозицијата не ја поддржаа програмата за изработка на урбанистички планови за 2016 година, прашува власта. На денешната пресконференција од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН ги запрашаа нивните колеги од СДСМ зошто се против програмата која ја одредува рамката за идниот плански развој на Обштина Велес и од исклучителна важност. Дали имате против што со оваа програма директно се решават проблемите на граѓаните во нивните дивоградби? Дали сте против тоа да се за да се определат свињерски фарми во иднина да се градат надвор од градот Велес? Што му смета на СДСМ да се определи нова локација надвор од градот каде што ќе можат да се дислоцираат и постојните фарми? Му пречили на СДСМ тоа што во 15 велешки села ќе се донесат општи акти со кои што ќе се олесни постапката за издавање на одобрение за градење, како и да се забрза процесот на легализацијата на бесправно изградените објекти. Од ВМРО ДПМН велат дека програмата за изработка на урбанистички планови за 2016 ги одразува реалните, суштинските и развојните потреби на градот. Во неа, како што наведуваат, е предвидена изработка на урбанистичко-планска документација за речиси сите урбани и приградски средини. Истата е во висина од 8 милиони денари. За 2016 година предвидува да се изработат 28 урбанистичко-плански документации, и тоа 12 детални урбанистички планови кои предвидуваат дефинирање на парцели за изградба на нови објекти, како и за доградба на постојните, добивање на нови квалитетни сообраќајни решенија, нови површини за паркирање во градот и потврдување на постојните објекти. Вкупната предвидена површина со овие детални урбанистички планови изнесува 573 хектари. Согласањето против оваа програма, велат од ВМРО ДПМН, советниците од СДСМ уште еднаш потврдиле дека поважни им се дневно политичките и партиските потреби да се биде против, отколку да се води грижа за интересите на граѓаните.